Почитувани, ви посакувам Божи благослов. Ја прашале некоја жена што е тоа христијанин. Таа мирно одговорила. Луѓе што одат на црква, зборуваат за Бог, се собираат на чај и се дружат. Меѓутоа, христијанинот е наново родена личност, која има нов живот и нова надеж. Тоа е патник, кој патува кон небото во рајот. Христијанин е, како прво, тоа е спасен според Божјата благодат. Апостол Павле во Ефесјаните 2 глава 8 стих вели: «Зашто по благодат сте спасени преку верата, и тоа не од вас самите, тоа е Божји дар». Потоа, христијанин е оној кој е осветена личност, света во Христос, Божја црква. Апостол Павле во 1 Коринтијаните 1 глава 2 стих вели: «До Божјата црква, која е во Коринт, до осветените во Исус Христос и до повиканите свети, со сите кои го повикуваат на секое место името на нашиот Господ, Исус Христос, кој е нивни и наш». Трето, тој е запечатен со Светиот Дух. Во Ефесјаните 4 глава 30 стих се вели: «И него ожалостувајте Светиот Божи Дух, со кој сте запечатени за денот на избавувањето». Четврто, тој е светлина во Господ. Апостол Павле, односно Исус Христос и апостол Павле, велат двака: «Исус, вие сте светлината на светот». Матеј 5 глава 14 стих. А апостол Павле: «Зашто некогаш бевте темнина, но откако поверувавте, вие сега сте светлина во Господ, живеете како деца на светлината». Ефесјаните 5 глава 8 стих. Христијанин е оној, тој е Господов слуга, или роб, дулос. Павле вели во Коринтијаните 6 глава 20 стих: «Зашто скапо сте купени, и така, прославете го Бог во своето тело и во својот дух кој се Божи». И последно, седмо, то е Божи храм. Павле вели во Коринтијаните 6 глава 19 стих: «Или не знаете дека вашето тело е храм на Светиот Дух, кој е во вас, кого го имате од Бог, па не си припаѓате сами на себе си». Ете, тоа е христијанин, човек кој е спасен според Божјата благодат, човек кој е осветена личност, света во Христос, запечатен со Светиот Дух, светлина во Господ, Господов слуга, Божји храм. И тоа е најважно. Ако си христијанин, ти си тоа. Бог нека ве благослови. Амен.